Цариници на Скопскиот аеродром намерно замижувале на пратки полни со ефедрин, кои потоа заедно со полицајци ги пренесувале до границата со Косово, за да им ги спорачаат на криминалци за производство на дрога. Неколку месечната истрага на обвинителството за организиран криминал заврши денеска со апсење на осомничените, меѓу кои се тројца полицајци и петмина цариници. Тие се спроведени во кривичниот суд на распит, а обвинителството ги гони за кријумчарење и неовластено производство и трговија со дрога, и за нив бара притвор. Акцијата за приведување на трговците со дрога и корумпираните службеници почна утрово со претрес на куќа во Кумановско дивонаселје, но и на неколку други локации во Скопје и Куманово. Кај еден од приведените е најден кокаин. Полицајците и царениците неколку месеци биле под лупа, бидејќи и во обвинителството, и во МВР знаеле дека тие помагаат во шверц на ефедрин, една од клучните состојки за производство на екстази. Двете пратки кои беа пресретнати во Косово и во Македонија на почетокот на минатиот месец биле следени од почетната дестинација. Осомничените пак биле под посебни истражни мерки. Пратките со ефедрин се од Блискиот Исток и се донесени со авион на Скопскиот аеродром, каде што осомничените цариници намерно го пропуштаат товарот, иако е означен како црвен канал, што подразбира задолжителен детален преглед. На 2 ноември во Косово е запленета првата пратка, а на 5 ноември во Македонија паѓа втората пратка со 1 тон ефедрин. Во текот на месец ноември 2021 година, четворица осомничени, меѓу кои два полициски службеници, како повеќе лица, земале учество во неовластено пренесување заради продажба на прекурсори кои во два наврати организирано требало да пренесат стока од царинската испостава меѓународен аеродром Скопје до зелениот појас во близина на државната граница меѓу Македонија и Косово. Од МВР најавија детали за акцијата во текот на утрешниот ден, а од обвинителството пак соопштија дека истрагата и понатаму трае.